увидят дека онаму каде што има секвентно поврзани активности, мораме да предвидиме дополнително време за фактори кои не зависат од законодавната власт, например, како и пример донесување на закони од страна на собранието, од кој понатаму зависи имплементација на други активности. Воочивме и дека сме поставили амбициозни рокови за одредени мерки, а реалноста укажа дека е потребно повеќе време за реализација на истите. Во секој случај, идентификувањето и соодветно адресирање новие предизвици ќе придонесе кон поголем степен на имплементација на акцискиот план и, што е поважно, кон подобри резултати.